Во денешното издание на регионалните вести ќе гледате. Во анкета тетовци одговараат како тие ги прославувале првомајските празници. Од територијалната противпожарна единица Тетово апелираат граѓаните да бидат внимателни додека престојуваат на излетничките места. Проблемот со кучињата скитници трае со години. Надлежните не можат да се договорат во која општина да има стационар. Денот на трудот некогаш се славеше на излетничките места во Тетово и Тетовско, но сега оваа традиција некако како да згаснува. Граѓаните повеќе одат во угостителските објекти наместо во природа. Во анкета тетовци одговараат како тие го прославувале овој ден. Значи, кои се познатите излетнички места во Тетово? Познати излетнички места ја памтим како мал Вратница и делот околу Вратница, ама дали иде некој уште таму, искрено не знам. Јас идем на ова Бањице нагоре. Идеме со внуката и со внуков, а се планираме. Натака, на друго место не идам никаде. Бањиче, Кале, Лешок, Вратница, Белоиште. Излетнички места имаме Шарпланина голема. Како се славеше кога вие бевте помлади? Тоа беше традиција убава што ја мислам дека од време на време се повеќе изумира, за жал. Се славеше многу убаво, со скари, со играње со топки, како деца, цел ден во ливада, во природа, со родители, со роднини, со пријатели, ама веќе тоа го нема. Па во Охрид идев Маврово на времето, Вратница и така. Како изгледаше денот? Со скара, со пиење? Прекрасно, со скара, со пиење, дружење. Ние повеќе во 2 мај одевме за Охрид. Таму се славеше. А во наше време се идеше на излет за 2 мај. Како изгледаше денот? Па со скара. Да, со пиење, со друштво. Во наше време. Сега малку помодерно. По кафани. Тоа. Кое беше вашето омилено излетничко место? Па најмногу Лешок. Па после Вратница натамо према граница имаше 2-3 ливади така убави големи. Тамо сме иделе највише. Дали е вистина дека на 2 мај секогаш врнело дожд? Како Па сега имало и дожд, имало и сонце, ама не би рекол дека секогаш врнело дожд. Имало и сонце. Па повеќе да. Повеќе да. Од територијалната противпожарна единица Тетово апелираат граѓаните да бидат особено внимателни на отворен простор додека престојуваат на излетничките места за време на празничниот период. Да не палат оган на отворен простор, а доколку тоа го прават, совесно да се однесуваат и соодветно да го изгаснат. Би апелирал дока и нашите граѓани, бидејќи еве сме на прагот или па пред празничните денови каде нашите граѓани треба да се одмарат и да празнуват, значи би апелирал да бидат многу внимателни, да ги контролират пред имаме многу наши граѓани кои ќе излезат на рекреација или па да речем на викенд низ на природа. Пред да излезат да ги контролират нивните домови, каде ќе ги остават и како ќе ги остават и да излезат, но и кога ќе излезат во природа, значи при палењето на разните скари, разните места кај што ќе палат огни, и да ги гаснат, да не ги остават да се прошират
бидејќи сноси опасност секој пожар, запален пожар, мислим може да се прошири, да направи уште поголема штета или па не дај Боже да доаѓа и до некоја катастрофа. Проблемот со бездомните куќиња во Полошко се провлекува со години. Тие внесуваат страв кај населението, особено кај децата, а доста чести се и нападите кои што се пријавувани во полицијата. Надлежните, иако сакаат да го решат проблемот, сепак не можат да се договорат во која општина да се изгради стационар. Полошките општини велат дека сакаат да го решат проблемот со бездомни куќиња, но не можат да се договорат на која локација да се изгради стационар. На оваа тема било разговарано на последната седница на Центарот за развој на Полошки плански регион. Предложеното место во атарот на општина Брвеница, според градоначалникот Јовица Илиевски, не ги исполнува условите затоа што е блиску до населени места, а истото е и земјоделско земјиште. Општина Брвеница во принцип не е против изградбата на стационарот во подрачјето на наша општина. Ние се содруваме со друг проблем. Значи, претходниот градоначалник само посочил локација. Во почетокот на мојот мандат никаква документација немаше изработено за стационарот во наша општина. Почнавме процедура каде требаше да биде локацијата во местните заедници Стенче и Теново. Во консултација со нив, они едногласно ја одбија локацијата да биде во нивниот атар. Зашто ја одбија? Доста е во близина на населено место. Но двете населени места, по мои стручниве служби тука, не е доволно оддалечено со населените места кои се наоѓаат во тоа подрачје. Потоа донесовме одлука Советот, едногласно ја одби понудата за локацијава. Во меѓувреме, Министерството за земјоделие го има издадено на 15 години истото земјоделско земјиште под закуп на приватно лице. Така да, ние друго локација во нашава општина соодветно немаме, иначе немаме ништо против стационарот да биде во нашава општина, би донело инвестиција, вработување. Според председателот на Центарот за развој на Полошки плански регион и Тетовски градоначалник Билјака Сами, ова идеја ќе пропадне и понатаму ќе се разгледуваат други можности. Во меѓувреме општината има само усмен договор со Сдруженијето АМОС-5. Во моментот ние одеме понатаму со идејата која ја имавме, независно од ова со регионалниот центар, веќе имаме првичен договор, усмен договор со Сдруженијето АМОС, со која сега ги разгледуваме формално правните можности за склучување на договорот. Дали ќе треба да се оди со јавна процедура за тендер или ќе имаме некоја можност, поради тоа што е Сдружение за загрижување на куќиња скитници, да тоа биде во друга форма. Значи, кога ќе се завршат тие формално правни можности, ние ќе одиме брзо со решение која ќе биде во интерес на сите граѓани. Значи, Сдруженијето веќе има излезено на терен, го има мапирано теренот, горе-долу знаеме колку и каде се тие куќиња кои се опасни за граѓаните и одма кога ќе имаме договор пишан со Сдруженијето, приоритет ќе бидат овие точки, овие локации. Инаку бездомните куќиња кои се во голем број во Полошкото подрачје сеат страв кај населението, особено кај најмладите, но доста чести се и нападите. Само во СВР Тетово од почетокот на оваа година се пријавени 35 каснувања од куќиња скитници, како и 113 лани. Променливо облачно време со појава на локални врнежи од дожд ќе владее за време на продолжениот празничен викенд, информираат од Управата за хидрометеоролошки работи. Оттаму велат дека ќе има и намалување на температурите. Утре времето во Полошкиот регион ќе биде променливо облачно со сончеви периоди, а во попладневните часови ќе има развено нестабилна облачност со порен дожд и грмежи. Ќе дува и умерен ветер од северен правец, сутринската температура во Тетово ќе биде околу 8, а дневната ќе стигне до 19 степени.
И во деновите од продолжениот празничен викенд, времето во земјава, како и во Полошкиот регион, ќе биде без значителни промени. Ќе преовладува променливо облачно, посвежо време, со повремен дожд и со променлив интензитет, а ќе има и појава на грмежи. Што се однесува до температурите, за степен 2 ќе бидат пониски во недела и понеделник. Медиумската писменост е важна во однос на разликувањето на лажните вести од вистинитите информации. Особено е важна за децата и тинејџерите, на кои во денешно време се им е достапно. Преку користењето на социјалните медиуми, тие секојдневно се среќаваат со огромен број на информации. Доктор Јасмина Миронски, новинар и вонреден професор, на учениците од основното училиште Гоце Делчев во Тетово им одржа предавање, каде што ги запозна со поимот и значењето медиумска писменост. Денес речиси нема младо лице кое не поседува мобилен телефон. Дури учениците во нижите оделенија комуницираат со своите другарчиња, користејќи ги социјалните мрежи. Технологијата и развојот на начините на комуникација се во подем, така што во денешно време премногу доминира влијанието на медиумите. Секојдневно младите лица се среќаваат со огромен број информации, но колку знаат да ги распознаваат нив. Кои информации се точни и се од доверливи извори, а кои информации се лажни или се манипулативни. Доктор Јасмина Миронски на учениците од Општинското основно училиште Гоце Делчев во Тетово им го разјасни терминот медиумска писменост, што представува таа и колку е важна во ова време на масовни медиуми. Го објасни начинот на достапност до информациите, но и можностите за манипулирање. Технолошкиот напредок е неверојатен и тој повлекува со себе информацијски развој кој пред 30 години или пред 50 луѓето не можеле ни да сонуваат дека ќе се случи. Ни да се гледаме се тука на Skype, да зборуваме со некој во Австралија, во Канада, тоа било нешто сме мислеле дека е научна фантастика. Сега ни се случува и е не само што се случува, туку е нешто обично, нормално, дел од нашето секојдневие. Значи затоа веќе стануваат свесни од поодамна, но последниве години интензивно се зборува за потребата на медиумската писменост да се вметне во образованието за луѓето, односно децата, кои што се најранливи и најподатливи од причините кои ги кажав предмалку, а и нормално сте помлади, немате такво животно искуство, можете да паднете под различни влијанија на тие различни социјални медиуми кои, за жал, некогаш завршуваат за некои тинејџери трагично. Значи, затоа, нели, имаме се повеќе гласност околу тоа дека медиумската писменост треба да се изучува и во образованието кај нас. Значи, кога ќе допре до вас некаква информација, треба да се прашаме дали сме способни да ја разликуваме она што го кажавме, точна, неточна, лажна, нелажна, манипулативна или не. Пораките кои што се испраќаат преку медиумите во себе може да содржат и скриени опасности, потенцира Миронски. Медиумите, освен што имаат информативен карактер, тие служат и за едукација. Согласно на тоа, професорката Миронски истакнува, оти е особено важно луѓето, а особено младите, да ја знаат улогата и моќта на медиумите во општеството. Таа особено се осврнува на поимот лажна вест. Нема потреба луѓето да знаат се за вас. Значи, да, информации ќе постирате, ама дозирано. Зошто сите се да знаат? Не е секогаш тоа најупатно. Трикот со лажните вести што има еден измислен дел. Значи, добар дел се вистините информации. И тој лажен дел е тоа што затоа луѓето, бидејќи има доста вистина во таа вест и точни податоци, и луѓето се навлекуваат и веруваат во неа. Уште една доминантна појава во медиумите и дезинформацијата, но која е разликата меѓу дезинформацијата и лажната вест? Тие се сите слични, но сепак има нијанси. Значи, тука викаме, имаме точни факти. Во лажната вест имавме еден факт што не е точен. А овдека имаме факти што се точни, ама се погрешно представени. Се вртат на воденицата на некој што сакаме во негова корист. Значи, дезинформираме од фактите со кои располагаме, правиме, нели, манипулација за да дезинформираме. И на тој начин, повторно, имаме една ситуација кога вие
може да бидете збунети, да реагирате како што не треба или да имате одредени повторно последици кои нема да бидат позитивни. Значи, нецелосна информација се превртува, се извртува, дезинформира. Во медиумите често е застапена и појавата манипулација, како да ја препознаваме и што представува таа. Дезинформација, манипулација, повторно слична варијанта, ги имаме фактите, ама фактите ги толкуваме на еден невистинит начин или на несоодветен начин, ги се толкуваат онака како се сака, се насочуваат во праве за да се верува, ги користат често политичките партии или одредени лидери, за да бидат, нели, во фокусот на интересот, јас сум тој, јас сум најпаметен, јас сум најфин, јас се грижам за вас, се грижам за државата, за татковината, всушност не се грижи за ништо. Значи, тоа е манипулација. Уште еден важен елемент во изучувањето на медиумската писменост е и поимот спин. Учениците се запознаа и со овој поим, со неговото значење и влијание во медиумскиот свет. Ги извртуваме вестите, ги извртуваме информациите, извртуваме тоа што сакаме да кажа за да пратиме манипулативна, она е различна од манипулацијата, ама е сепак еден вид, нели, манипулација, порака да ги минимизираме одредени факти во корис или во фаворизирање на други факти. Значи, нешто од некоја содржина, тоа што ни се допаѓа или сметаме дека тоа треба да го слушнеме, тоа го фаворизираме, а другото го минимизираме. Кои прашања треба да си ги поставиме кога добиваме одредени пораки преку медиумите? Прво треба да се прашаме кој ја испрата, кој ја креира пораката? Од каде доаѓа тоа порака? Кој ја испраќа? Кој стои позади пораката? Зошто токму во овој даден момент ја праќа пораката? Значи, мора, дали има некаква позадина или не? Дали сите ја добиле истата порака или јас така само, или дали пораката што сите ја добиле, сите ја доживуваат на еден еднаков начин, или јас сум таа или тој што ја доживувам различно? Значи, да си поставиме прашања. Ако нешто ви е интересно, атрактивно, занимливо, сензационално, поставете си ги прашањата. Од каде оваа порака? Зошто сега? Кој ја праќа? Што сака да каже? Дали само јас ги разбирам тие прашања така како што треба? Учениците од Општинското основно училиште Гоце Делчев во Тетово се запознаа со поимот кликбејт, појава која што е многу честа низ медиумите. Миронски им даде насоки на учениците како да ја препознаат неа. Кликбејт, значи, кликаме и добиваме сензационалистички наслов. Односно, го кликаме затоа што насловот е сензационалистички. Не привлекува и не предизвикува да кликнеме. Така? И отвараме, може да нема наслов, може да нема ништо, никаква содржина, да е празно. А може да има текст, ама во тој текст, во таа содржина, тоа нема врска со насловот. Сите овие содржини за кои зборувавме и за кои не зборувавме денеска, меѓутоа кои носат одредени односно сите имаат информации, но на некој начин сите имаат и одредени пораки, вие треба и мора со внимание да ги следите, да ги слушате и гледате, читате и да имате еден критички однос, не критизерски, значи не само заради така едноставно не чини или чини, туку еден критички однос, значи да размислите за таа порака што ја примате, дали е добра, зошто е пратена, што сака да ви каже, каква перспектива може да искреира или не.
Почитувани гледачи, тука е крајот на регионалните вести. Ви посакуваме убав празничен викенд.